Во Центарот за култура Илјо Антески Смог во Тетово во саботата се одржа шестиот интернационален фолклорен фестивал Пелагија 2022 со учество на фолклорни групи од земјава и одстранство, како дел од активностите со кои се одбележуваат 100 години од постоењето на Сдруженијето за култура и уметност Илјо Антески Смог. На сцената настапија фолклорниот ансамбл Етнос од Скопје, културно-метничкото друштво Брвеница од Брвеница, фолклорниот ансамбл Охрид 2010, културно-метничкото друштво Кирил Пејчинович од Теарце, културно-метничкото друштво Ефрем Каранов од Кратово и фолклорниот ансамбл Лира фолклор од Белград, Србија. Еве денес го одбележивме 100 годишниот јубилеј, 7-та меѓународна културна манифестација Денови на Илјо и 6-тиот интернационален фестивал Пелагија 2022 година. На овој фестивал учествуваа доста фолклорни групи кои што ги прикажаат сите убавини од нивните места. Ние сме многу задоволни, се надевам дека и сите наши граѓани кои што беа присетни ново одбележување беа пресрекни и презадоволни. Се потрудивме да нешто донесеме и на еден начин презентираме на нашиот град и со апел да земат доста учество наши влюбеници во фолклорот и во други уметности и култура, каде што нашите врати секога се отворени и да продолжиме уште многу лета да ги прославуваме нашите јубилеи во Тетово и пошироко. На манифестацијата беа доделени благодарници и плакети за помагачи на фестивалот, како и на членовите на Организациониот одбор за афирмација и придонес во работата на Сдруженијето за култура и уметност Илјо Антески Смог.